Дали по случајот се плашиш да излезеш на пример? Па не практикувам веќе да идам во дискотеки, но нека сум пропуштил искачање само зашто сум се осеќал небезбедно. Па би рекол дека многу слабо реагираше, речиси ништо не беше вземено и така не би рекол дека нешто многу одговорно го свати државата. Сметаш дека ќе се истера до крај случајот? Па не знам, тешко. Вака како што почнале, ја мислам дека ќе има одговорност. Затоа што кој што слушам се уапсени доста луѓе, така? Ама работата е што тоа не е од сега. Значи одговорност треба да си има ти пред 10-12 години. Тоа што тоа се тлеело и сега излезе на површина. Греото за деца, кажам, ама ако нешто не се преземе за поозбилно нешто, тешко. Последно што помислуваме на тоа дека ќе ни се случи нешто. Затоа што сепак идеш таму и размислуваш дека некој сепак се грижи за тебе. Тоа што идеш да се забавуваш. Сега што корупцијата ни е на прво место, тоа е многу лошо, ама и лошо е што треба од самите себе да се почнеме. Државата не ни е крива за корупцијата. Ние сме криви за таа корупција. Викаш, ајбе имам јас таму човек. Нема да чекам, ќе одам. Или за се нешто, ајбе ќе му даеме на тоа нешто. Ќе го подмитиме. Што сметаш еве на пример дека е потребно да се смени за да се чувствуваш побезбедно? Па не знам, можеби да има поголема контрола или општо да има, пример, даваат многу и вака и алкохол на малолетници и тоа може да предизвика нешто и општо да има повеќе контроли, на пример во Девар мало општо има многу така што повеќе дуваат и после тоа малце е беснат. Немам коментар, држава ако не преземе нешто, ние за скоро време може и нас ќе нема, не да Боже. А сметаш дека ќе се реши до крај случајот? Не верувам. Ние сме корумпирана држава и они се ќе направат што е нивна можност за да тоа да го прикријат и да нема никакви докази. Па не се осеќам вака безбедно во клубовите, мислам дека треба да има поише излези, дека апарати обавезно треба тоа под контрола. Да има некои мерки да се обземат, што не се земаат воопшто некакви мерки и тоа треба да се смени. Корупцијата во Македонија е огромен проблем.